Good evening, this is Peter Vratkovski on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радио програма. Вечерва ќе имате прилика да слушните најнови соопштенија од Ньюкастел и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби и честитки. За сите горе наведени редоследни програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радиопрограма овде во Ньюкастел, Австралија, Пеце Вртковски. А сега да ги проследиме и соопштенијата. Среда, 7 јули. Празник раѓање на Свети Јован Крстител, празникот Иван ден. Понеделник, 12 јули, празникот на светите апостоли Петар и Павле, празникот Петров ден. Едно соопштение за сите слушатели овде во Ньюкастел и околината. Како што знаеме, повторно се јави короната секаде и овде во Ньюкастел е забрането дружење во голем број и треба да се носат маски и сите други мерки, треба да ги почитуваме правилата што ги следиме на вестите секој ден, за да бидеме подобро заштитени. Посебно во нашата македонска заедница овде во Ньюкастел нема да има собир на пензионерите во понеделник и четврток, исто и дневната грижа во вторник нема да се одржува додека не јават на новостите и навестите за повторно движење во поголем број. Исто така во црковниот храм може да се собера до 40 души да бидат во исто време и носење на маски обавезно, додека не се објави за промена на движење во, како што рековме, поголем број. За повеќе информации ќе најавиме во наредните радио програми. Ако некој сака да знае повеќе околу короната во нашата заедница овде во Ньюкастел, може да слободно да се јавите кај нашиот преседател Саше Стојчевски на телефон 0408 490148. Соопштение од пензионерското друштво Гоце Делчев овде во Ньюкастел. На ден сабота 7 август се одржува ручек за сите пензионерски мембери, членови во друштвото. Овој ручек ќе биде бесплатен, значи ручек и поеден пијалок кој што сака да одбери од барот. На вратата ќе се дава тикети за да можеме да си земиме пијалок. Можете да се јавите за овој ден кај членовите од друштвото секој понеделник и четврток во нашиот културен центар од 10 сабајле до 2 сато после пладне. Исто така да најавиме дека овој ручек ќе почне во 10 сато сабајлето. За повеќе информации околу ручекот ќе најавиме во наредните програми ако не се промени нешто со короната. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стив Колтовски на 49-6846-49, а полните да ги донесите кај Стив во сабота на 24 и недела на 25 јули. Да проследиме нешто од вестите од Македонија. Корупцијата и нефункционирањето на правниот систем се најсериозните проблеми во застојот и развојот на Македонија. И натаму перцепцијата на граѓаните на Македонија е дека корупцијата и нефункционалноста на правниот систем се дел од најсериозните проблеми во застојот на развојот на државата. Истражувањето на Македонија, MK, кое го спроведе агенцијата Market
Вижи смета дека состојбата со корупцијата во земјата се влошува, а 35% смета дека е иста. Помалку од 10% од испитаниците смета дека состојбата со корупцијата се подобрува. Истражувањето е спроведено од 18 до 23 јуни на репрезентативен примерок од 1200 испитаници. Како главни причини за постојачкото ниво на корупција, граѓаните смета дека е толеранцијата на граѓаните 29% и тоа што самата власт ја поттикнува корупцијата 28%, за 24,6% од анкетираните граѓани проблемот е во надлежните институции. Обвинителството и судите, кои не се борат против корупцијата. Корупцијата стои високо на рейтинг листата на најважните проблеми со кои се соочува земјата. Неповолната економска ситуација и невработеноста 44,9% и корупцијата и нефункционалниот правен систем за 30,4%. Само 12,8% од испитаниците можат да посочат некој конкретен случај на корупција во изминатата година, при што најголема свесност постои за случајот Рекет 1 и за случајот со тендерите на поранешниот генерален секретар на владата Драги Рашковски. Приближно 20% од испитаниците, односно кај околу 40% од оние кои се вработени, постои опасност да го изгубат работното место. Опасноста за губење на работното место е поизразена кај испитаниците кои се вработени во приватниот сектор. Само 1/3 од испитаниците смета дека денес е лесно да се најде работа во приватниот сектор. Овој процент е нешто повисок кај испитаниците кои се вработени во приватен сектор и кај невработените. Анкетирањето беше спроведено во периодот од 18 до 23 јули со употреба на сати метода. Телефонско анкетирање со помош на компјутер, на примерок од 1200 испитаници. Примерокот е репрезентативен на ниво на Македонија според регион, пол и возраст во однос на проценките за населението од Државниот завод за статистика од 2019 година. Владата го повлекува предлог закон за учебници и наставни материјали со кој од следната година четвртоделенците треба да почнат да учат од дигитални учебници. Иницијативата учебници и настава мора да има. Добила официјално известување од председателот на Собранието Талат Џафери дека владата го повлекува закон за учебници и наставни материјали во основното и средното образование. Представничката на иницијативата Драгана Спасевска вели дека поради ова повлекување нема да се одржи ниту референдум како што тие бараат. Денес се исплати родителската сплотеност, истрајност и борбеност и вроди со плод. Денес владата го повлече предлог закон за учебници и други наставни материјали за основно и средно образование. Со повлекувањето на овој закон не е потребно одржување на референдум. Со ова докажавме дека ние, родителите, без разлика на вера, нација и политичка определба, заеднички можеме да делуваме во општеството за подобро на нашите деца и нивната иднина, вели Спасевска во кратка изјава за Сител. Родителите излегува на неколку протести во изминатиот период со барање за повлекување на предлог законот. Поднесоа и иницијатива за државен референдум, каде ќе се изјасна дали законот да се донесе, меѓутоа до денеска владата не испрати допис до Државниот изборна комисија. Без тој допис ДИК не може да ги отвори подрачните единици за собирање на потребните 10.000 подписи за одржување на референдум. Состојбата со COVID-19 е стабилна, но заканата од Делта мутацијата станува посериозна. Во текот на јули се очекува Европската медицинска агенција да се изјасни дали е безбедно вакцинирањето против COVID-19 за деца на возраст под 16 години. Епидемиолозите предвидуваат дека постојат сигнали дека вакцините кај помладото население може да предизвикуваат запалење на срцевиот мускул. Во последната студија на Францускиот институт Пастер се прогнозира четврти бран на Делта варијантата на вирусот на есен доколку не се забрза
вакцинацијата. Во овој момент 20% од новите случаи во Франција се предизвикани токму од ова мутација. Студијата предизвикува пикот на новиот бранд да биде од 2.500 хоспитализирани дневно. Како главно жарище на ширењето на вирусот се наведува невакцинираната популација под 18 години со можни 50% од вкупно заболените. Во последните 4 недели бројот на случаи заболени од индискиот сој во Португалија се зголеми за 56%, во Шпанија за 22% и за 90% во Русија. Во Велика Британија се потврдени 100.000 случаи на Делта варијанта, од кои 117 завршија фатално. Од пациентите кои беа вакцинирани со две дози почина 50. Германија ги повика сите земји на Европската унија да забранат влез за британските туристи без оглед дали се вакцинирани. А сега, почитувани слушатели, да ги проследиме вашите желби и честитки. Со песната «Дедо, дедо» на нашите многу сакани и поштовани зетот Роберт и ќерката и сестра и внука Стефани Талевски од Вулунго. Од се срце сакаме да му честитаме новородениот син Себастијан, да му е здраво живо, да расте со среќа и радост, заедно со неговите родители и цела фамилија. А на дедо Благоја и баба Лена и стрикото Кире со фамилијата му честитаме милото внуче, да му е здраво и живо. Овие убави честитки од се срце се посакани од таткото Лјупчо, сестрата Ешли, Семента и Бренден и дедо Стојан и баба Зора, сите Митревски. Дедо, дедо, а јас не се лутам.
со песната «Внуче наше, внуче мило» на зетот Роберт, внуката и тетка Стефани Талевски. Од се срце сакаме да му честитаме новородениот син Себастијан, да му е здраво живо, да расти во среќа и радост заедно со неговите родители и сите во фамилијата. На Шурата е братот и Вујко Лупчо и внуката Ешли, и на Семента и Бренден му честитаме милото внуче. Исто и на сватовите од Вулунго му честитаме убавото внуче Себастијан, да му е здраво живо и весело. Овие убави желби од се срце се посакани од Пида, Лена, Адам и Лукас Белчев од Сидне. Многу радосен, ни се роди внуче мило, ајде да прославиме. Ајде сите на оро, нека биде весело, нека вечна песни наши се дозре цело. Внуче наше мило, внуче дедино, да ми биде здраво живо, внуче бабино. Среќа си на тато, среќа голема, си ти на мама, љубов безкрајна. Внуче наше мило, внуче дедино, да ми биде здраво живо, внуче бабино. Среќа си на тато, среќа голема, љубов си ти на мама, љубов безкрајна. Песна да запете, со наше внуче мило напред да заиграме. Ајде сите на оро, нека биде весело, нека вечат песни наши се дозре цело. Внуче наше мило, внуче дедино, да ми биде здраво живо, внуче бабино. Среќа си на тато, среќа голема, си ти на мама, љубов безкрајна. Внуче наше мило, внуче дедино, да ми биде здраво живо, внуче бабино. Среќа си на тато, среќа голема, љубов си ти на мама, љубов безкрајна. А сега ќе слушнеме едни убави песни од групата Premium Band од Скопје, Сплет Ориентали. Три години болен лежам и неколку други песни. Да ги слушнеме. Три години болен
mama, mama. А сега, почитувани слушатели, следува една многу, многу убава песна «Мелем за срце скршено» во изведба на младиот интерпретатор Мартин Ангелевски од Демихисар. Да ја слушнеме убавата песна од Мартин.
teški borbi si stavila, mila moja Angelino, zašto si se zagradila, moja sretna detelino. Da li si vljubeno, il od ljubov i splašeno, si ljubeno il od ljubov i splašeno. Mora kuć da si pronajdam, mila moja Angelino, duša tada ti otvoram, moja prva videlino. Ako si ti zomelem za srce skršeno, ako si vo mene ljubeno, ne se plaši takva bilo sudeno. А сега ќе слушнем една многу, многу убава и нова песна «Сокол ми лета високо», ново произведена од ансамбл Стефче Стојковски. Да ја проследиме убавата песна. Thank you.
следи убавата песна «Ајде вино пијам» во изведба на Огнени момчиња. Да ја слушниме. Наред е да проследиме една многу убава песна од Јордан Митев. Песната носи наслов «Само за тебе». Ајде да ја слушниме. Thank you.
sreća mi te donese, koji te stvoril kako za mene, koga ne možam jasna prodošam, koga ne možam da izdržam, koga život od me krši na pola, ti mi davaš sila ko nema. Za tebe, dušo, za tebe, milion bakneži još čuva, samo da si kraj mene, samo za tebe. Samo za tebe, bila za tebe, ova moje ludost na se istore. Praviš da se radovam, sve što bilo da zaboravam, i Bog te mina da si najdam spas, za vakov čovek kako što sum jas. Koga sum na vrv i koga sum na dno, zajedno vo dobro i vo zlo. Samo da si kraj mene, samo za tebe, mila za tebe, ova moje ludost na se izgore. Za tebe, dušo, za tebe, milion bakneži ja čuvam, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila za tebe. Dušo za tebe, milion bakneži ja čuvam, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila za tebe, ova moje ludost na se izgore. Za tebe, dušo za tebe, milion bakneži ja čuvam, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila za tebe. Dalje prosledimo još jedna saopštenija od Newcastle i okolinata. Saopštenija od sveštenik od Peco Petrovski. Sreda, 7. juli, praznik od rađanja na Sveti Jovan Krstitelj, praznik od Ivanden, službata od 9 sata od sabaljeto. Понеделник 12. јули, празникот на светите апостоли Петар и Павле, празникот Петровден, службата исто од 9 сато цабајлето. Сега нешто од вестите. Едно истражување кажува, комбинацијата на AstraZeneca и Pfizer ги произведува најдобрите одговори на ти клетките. Доза на вакцината AstraZeneca полнета со втора доза на Pfizer ги произведува најдобрите одговори на ти клетките, како и подобар одговор на антителата, покажа најновото истражување на Универзитетот Оксфорд. Примањето мешани вакцини, кога вакцината Pfizer против COVID-19 се дава 4 недели по имунизацијата со AstraZeneca, ќе произведе подобар имунолошки одговор од втората доза на вакцината AstraZeneca, покажа ова истражување на Оксфорд, објавено вчера. Истражувањето, наречено COM-COV, спореди мешана употреба на две дози вакцини Pfizer и AstraZeneca и откри дека произведуваат високи концентрации на антитела против спиралниот коронавирус протеин во која било комбинација, пренесуваат британските медиуми.
Овие податоци ја поддржаа одлуката на некои европски земји да почнат да нудат алтернативи за AstraZeneca за втората доза, откако беше откриено дека е поврзана со појава на ретки тромбози. Секако е охрабувачки тоа што овие одговори на антителата и ти клетките изгледа добри при мешањето давање на вакцините, но треба да се користи начин што делива докажано, освен доколку не постои доволно добра причина за противното, изјави професорот на Оксфорд Метју Снајп, кој стои зад истражувањето. Најголем одговор на антителата е забележен кај луѓе кои примиле две дози вакцина Pfizer, што дало подобри резултати отколку по приемот на две дози на вакцината AstraZeneca. Доза на вакцината AstraZeneca проследена со Pfizer ги произведе најдобрите одговори на ти клетките, а исто така и подобар одговор на антителата отколку во случајот на Pfizer проследен со AstraZeneca, изјави докторот. Уште едно истражување. Ефикасно и безбедно е мешањето на вакцините Pfizer и AstraZeneca. Шпанско истражување посочува дека ревакцинирањето на лицата со вакцината Pfizer, а кои веќе ја примиле првата доза на вакцината AstraZeneca, е крајно безбедно и ефикасно, наведуваат самите истражувачи во Шпанија. Ова истражување CombiVax, предводено од Шпанскиот институт за јавно здравје Carlos III, открило дека имунолошкиот одговор кај луѓето кои примиле втора доза вакцина Pfizer е меѓу 30 до 40 пати поголем отколку кај луѓето кои ги примиле двете дози од вакцината AstraZeneca. Но меѓу 600 учесници во истражувањето регистрирани се и неколку сериозни несакани ефекти, изјавија авторите на студијата за британските медиуми. Да проследиме нешто и за здравјето. Медот е корисен и здрав за секој дел од човечкото тело. Во антиката медот се сметал за храна на боговите. Поради своите лековити својства се користил за спречување разни болести, а пак египканите го користеле и во козметиката. Поради своите антибактериски својства, како и фактот дека е полн со антиоксиданти, медот е идеален за зајакнување на имунитетот. Покрај тоа, антиоксиданците во медот се поврзани и со намалена опасност од срцеви заболувања. Ново истражување покажа дека редовната употреба на мед го ограничува зголемувањето на шеќер во крвта и го намалува нивото на колестерол и триглицериди. А холестеролот во телото може да влие на мозокот и нервниот систем, поради што е важно редовно да се консумира мед, препорачуваат стручњаците. Медот може да се компонира со топло млеко или чај од камилица, што ќе предизвика ослабување и ослободување на серотонин, што потоа се претвора и во мелатонин, хормонот за квалитетен сон, и овозможува поубаво спиење. Тоа ќе помогне против стресот и го подобрува помнењето. Поради антиоксиданците, медот е идеален и за чистење на кожата и телото од токсини, како и за проблеми со телесната тежина. Само заменете ги сладките со мед. Така, покрај намалувањето на желбата за сладко, се внесуваат и хранливи јаглени хидрати, што е корисно, например, при тренинг и при вежбање. 5 вкусни пијалоци против висок крвен притисок. Опасно високиот крвен притисок се разбира со лекови препишани од вашиот лекар, но во прилог може да се стимулира неговото нормализирање со некои природни средства. Такви се корисните пијалоци. Некои од нив имат особено корисно влијание против висок крвен притисок. Кои се тие? Да видиме. Прво, чај од хибискус. Чајот од хибискус е богат со АЦ, анхибитори, кои се користат во фармацевската индустрија за третман на хипертензија и срцева болест, слабост.
хибискусот е богат со природниот еквивалент на овој инхибитор. Ова билка е мирисна и со многу пријатен благ кисел вкус. Свеж сок од калинка. Калинката е вистински небесен плод. Тој е корисен за многу проблеми. Трето, млеко. Калциумот има својство да го намалува крвниот притисок. Затоа полномасното млеко од 3,6% е врвно средство што ги нормализира вредностите на крвниот притисок. Пијте една чаша топло млеко 2-3 пати на ден. Четврто, свеж сок од цвекло. Црвеното цвекло е врвен извор на калиум. Тоа е суштински минерал во контрола на крвниот притисок за хипертензивните. Обично се препорачува да ја заменат натриумовата сол со калиумова поради ова причина. Покрај тоа, цвеклото е богато со фолна киселина, која исто така придонесува за регулирање на крвниот притисок. Сок од брусница. Неслучајно црвените плодови и зеленчук има слични својства во однос на, на крвниот притисок. Во црвените бои се содржат корисните материи, го регулираат крвниот притисок. Ова се однесува и за боровинката. Сокот од неа намалува, намалува крвниот и стимулира зајакнува на зидовите на крвните садови. Да ги проследим уште една сообщенијата. Како што знаете, повторно овдека во Австралија се јави коронавирусот, секаде и овде во Ньюкастел е забрането дружење во голем број и треба да се носат маски и сите други мерки треба да ги почитуваме правилата што ги следиме на вестите секој ден, за да бидеме подобро заштитени. Посебно во нашата заедница овде во Ньюкастел нема да има собир на пензионерите во понеделник и четврток, исто и дневната грижа, дајке нема да се одржува додека не јават на вестите за повторно движење во поголем број. Исто така во црковниот храм може да се соберат до 40 души во исто време и носење на маски многу важно, додека не се објави за промена на движење во поголем број. За повеќе информации ќе најавиме во наредните радио програми. Исто така, ако сакате да знаете повеќе околу овие мерки во нашата заедница, можете слободно да се јавите кај нашиот преседател Саше Стојчевски на 0408-49-01-48. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стив Колтовски на 49-68-46-49, а полните да ги донесите кај Стив во сабота на 24 и недела на 25 јули. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со Македонската радиопрограма во изминатите 60 минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. This is Peter Vrtkovski. Please join me next Sunday, same time. Good night.